ra ra he ce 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 gore. Gore mi se. Dobro. Dobro? Ne, dobro. Što imaš u džebot? A, što imam u džebot? Ra, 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 ra. Ra, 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 ra. A da, ako ti držam ta ra, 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 sve te gore, ne možem da ti pokažem što imam u džebot. A, dobro. Tuka imam sremska kalabaska. Da, da, da. Kolbasa na strumički sega kalabaska. Da, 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 daj. Eme, zemi. Drugi od džep. Džep? Da. Eto, tuka imam Zdenka. A, može. Zdenka na strumički pak se vika Zdenka. Da, da, daj. Zemi je ta i to tolku. Толку? Толку. Да, не лажеш. Живи майка, заден джеп немам, така ми се кроени панталоните. Имам уште малку лексилију. А, зна, значи лажеш. Не, ева, лексилиум, еве го. И ќе ти дам да ти кажам едно апче, да се смириш. А то, а, то, то. О, ти ми се чините дъткаш, хоч то си нервозен. То... Деми и спи си едно, хубаво ще ти дойде. Дай, ще ти го държам пистолчето. А, така. Сърти се да не те гледам. Едно. Едно, не две. Две ќе те фати. А, браво! Е, сега ти ратете го горе. Чекай бе тебе, токмак да те разпрашам, абе ти арамија си? Да, да, те гледам, да, ама со шо школо си ти арамија? Ја, самоук. А самоук, затоа не те пива бе, за арамија ти треба чколија. Сега во ова наше време има секакви чколи за арамилак. Има една за бајлешта. Додека појадуваш, дипломата ќе ти ја дадат. Има една за руче. Додека ручеш и таа диплома, и една за вечера. А ако се фатиш во државна школија, ако даиш нешто, од бајле, мислам, од појадок, ручек, вечер, сите ќе ти ги врзат наеднаш и три дипломчи ќе ти дадат за арамија. Арамија прва класа ќе бидеш. Сеја се ја научили? Да. Браво. Е, сеја, врати ми зденката. Опа. Са. Калабаска е, не е са. По струмичка, колбаса, ама по струмичка е калабаска. А така, запамтам, лексилиумот тебе ке ти треба сеја, да си пиеш, да се смириш, толку бак ни зајде, на да учиш. Пи, турски од дедо ми. Е, чувај си го, нека ти стои, брата, ајд со здравје и да учиш да дупат. Па, и будала човек, он на мен идиот. Абе ја дур го задржувам тука, шефот жена му ја пегла.